Почитувани гледачи, ви посакувам убав ден од студиото на телевизија Нова и ве повикувам да останете на нашата фреквенција да бидете во наше друштво во следните 15 на минути. Јас сум Здравкица Милич, а ова е Нова Бис. Добро дојдовте. Оваа епизода ќе обележиме со разговорот во студио со момчето на кое оваа година му е јубилејна, кога станува збор за музичката сцена, поточно една деценија од неговиот прв јавен настап. Позади него се многу настапи и награди, а денеска ќе зборуваме за неговиот најнов сингл и видеоспот за темата «Ова лето ќе се памти». Вилам, добре дојдовте за Владко Лозановски во телевизија Нова. Добре те, најнов здравкица. Владко, драго ми е. Исто име. Така, не сме се видела долго. Еве, имаме причина на вистина зошто да зборуваме. Долго е летото, но зошто треба да се памти? Па, нека се памти, како што имам кажано пред на неколку интервјуа, поубави работи. Така, бидејќи песната е веќе месец дена спотот е нов. Да, веќе е пуштена месец дена по радио станиците, веќе неколку дена на мојот YouTube канал ставена. Ова лето ќе се памти, се вика. Автор е мојот продуцент Лазар Цветковски, негов комплетен аранжман. А текстот е на Магдалена Цветковска и морално поздравам Мила Миланов, кој што ни помогна многу околу овој проект. И таа е новата песна, ова лето ќе се памти. Ако пред години беше валидно, колко е слушана и каков е фидбекот после месец дена од радиостаниците, од телевизиските канали, сега зборуваме која е посетеността или на YouTube. Како се котира сега во моментов, колко прегледи има? Па уште тази, искрено да се кажу, колка гледаност обично, за македонски песни состава простор многу поголем за подолго време, да заживе. Да е запознат. Сепак се тука овие медиуми кои треба нормал, многу повеќе да испромовираат. Нормално да има поддршка и со тоа и би се зголемила и гледаност и слушаност нормално. Сега има околу, не знам, 60-70.000 гледаност за неколку дена. Очекувам да има поголема гледаност, обично под милион не биле гледаност на некоја песна. Така, која од твоите песни има најмногу прегледи? Па, се вкупно, како што имам гледано, има Душо Варлива, скоро над 4 милиони, но тоа е се вкупно сите видеа, но Нема ден, нема ноќе, има најмногу околу 3 милиони на едно видео. Одлични цифра. Ете, кога мене ќе ме немаш, има околу 2,5 мандарина, исто така 2. Што за македонски слови е сосема добра бројка. Така, и задоволен се... си, нели? Како не, што да, кажа, морам да биде задоволен. Да. Сега и спотот ќе си го направи своето, за да се продолжи векот на песната, тук ми затоа го сними. Имам чувство дека се повеќе, еве и Данијел Дан сними со Марга заедно спот во Преспа, дека се повеќе се промовира през фанскиот крај, што е одлично. Одлична промоција, ги прикажувате убавините. Чува беше идејата за да се сними таму спотот? Па јас на овој спот соработувам прв пат со Веста продукција од Битола. Тие се дечки кои што многу ми се допадна како размислуваат. Тие се баш од тој регион битолски, од каде што ги знаат тие места таму. А и режисерот Бојан Тасетович има баш викендица во Стење и си го знае тој регион таму. Снимивме на неколку локации во Битола и во Ресен. Беше снимено во еден ден, супер се поминувавме, баш ми беше криво што беше многу ладно тој период. Се погоди таа една недела да е многу ладно, многу ветрови, но убаво испадна пак на видео. Одлично изгледа, да, веќе гледам инсерти во позадина како изгледа сите оние кои што не го погледнала. И сега ги спомена Лазар и Магдалена, еден креативен тим кој што не соработуваш за прв пат со нив. Предпоставам дека како и мене, така и гледачите ги интересира што се случува позади сцена кога се снимаат песните или на кој начин се избираат. Дали е тука довербата важна, бидејќи се веќе докажани во однос на хитовите? Те познаваат тебе добро и имаш доверба дека ќе направат нешто добро што тебе ти прилега и ти се допаѓа? Или поради тоа што се тие веќе звучно име на сцената? Искрено се познаваме многу време. 10 години соработуваме професионално, а се знаваме многу повеќе со Лазар. Заедно студиравме на факултетот на академијата, музичката академија во Скопје. И од тогаш настана и тоа познанство и таа понатамошна соработка. Ние многу приватно се дружиме, јас сум често во Тетово, се гледам и во Скопје нормално. Некако ми е последниве неколку години многу комотно со нив да работам. И се нуваме онака случајно излегуваат. Дали ти понудат нешто или ти бараш од нив е да, планирам дека треба да снимам нов сингл? Па горе долу има некоја припремано која ќе влезам во студио, сосема се видоизменува тоа.
спонтано. Да, испаѓа сосема друга песна. Јас ќе направам сосема некоја друга интерпретација, друга изведба ќе испани, тој аранжман ќе бил претходно да се фрли во корпа, па на таа мелодија јас ќе сум ја испел. Да се работи ново. Да се работи така да има многу комбинации. Така, бидејќи се 10 години веќе, значи споменав една цела деценија, имаш доста песни позади себе, имаш два албума. Ке те прашам после, бидејќи од 2012 немаш издаден албум. Но, кажи ми, дали веќе имаш сензу за оно што ти сакаш да го пееш, дали веќе знаеш што бара твојата публика и пуније настапи кои што ги имаш, и колку си задоволен од твојата позиција на музичката сцена после 10 години? Ненаметлив си, скромен си, одиш бавно, но сигурно. Но какво е твоето видување? Секојаш има нормално, јас сум скала по скала, но сите ми викаат, не го гледаш лифтот, не се уште по скалите си се качувам. Јас сум искрено задоволен како котирам на македонската сцена. Нормално може и многу повеќе, доколку би имале многу поздрава естрада. Имаме веќе и материјал за третиот албум. Горе-долу, ни фалат още неколку песни, така да отом потом тоа природно би дошло кога би се издадели още неколку песни и би се комплетирал тој албум. Уште ни фали, уште нормално, уште кум да се, да се најде името на албумот. Така, значи имаш во план во брзо време да се појави твојот албум, иако многумина од твоите колеги кажат не е вистинско време, не се продават, не можеме да екзистираме од тоа, но секој пејач, нели, како што секој треба нешто да створи, така музичарите треба да го имаат тој белек. Не очекуваме дека би имало некаква продажба од албуми, поради тоа што веќе неколку години не се продаваат албуми, не само Македонија, туку општо секаде, обично да на интернет продажба во светски рамки, но и тоа кај нас не е регулирано искрено. Така да, ја веќе имам неколку издадено синглови, еден по еден сингл, независно што оделе. Така да, нема да им биде непознат тој албум. Само ќе ги ставиш на само ќе ги ставам колку да се комплетира тој еден пакет, тајна цела слика, колку се каже, ете го, албумот. Така. И после почне на нова страница. А нема да прецизираме датум? Па не, искрено, не би сакал. Имаш досега доста интернационални настапи, награди, како што веќе споменав и Молдавија, и Будва. Колку си размислувал за друг пазар? Дали ќе се прошириш негде пошироко? Искрено... Дали имаш некоја понуда, бидејќи сега со интернетот и многу полесно за да дознаат за тебе? Па на почетоците имав неколку така понуди, не само и во соседните земји, туку и во моментот кога бев на Славјански базар таму во Белорусија, им се допадна мојата изведба. Имав неколку понуди да останам таму, но некако ми се допаѓаше македонското тло тука, како функционирав. Инако ги посетив многу фестивали, многу држави тој период, како Белорусија, Славјански базар, Украина, Молдавија, Будва, Бугарија, Полска, на многу фестивали запознав се. Многу странски изведувачи, различно размислување, различни песни. Може би, сега затоа би... пред бура, може би ке се случува нешто. Може би се случило нешто. Ја викам секогаш дека малце ни е бариера јазикот, македонскиот јазик не е баш многу прифатен во околните соседни држави. Повеќе инсистираат да се пее на нивниот јазик или српски кој што... Па да, најверојатно многу се навикнати некако да го слушаат тој нивниот јазик, некако македонскиот може би им е тврд. Мада, јас си викам и кога работиме во студио... Но, од друга страна, сакаат нашата музика. Ја сакаат, да, но ја сакаат изворната македонска која што се творела пред неколку века. Али после тие неколку века има направено многу македонска музика. Не е ништо застанато. И мислам дека не само и странците, туку и македонците не се запознаени од тој вакуум што се случувало во кај нив дома. Дека од период од 10 години има направено и толку многу музика. Не само забавна актуелна, туку и народна музика, кога би ја следеле целата музика, би виделе самите дека, вау, имаме нешто. Дали се размислувал да за некој етно албум? Тоа е актуелно. Јас би сакал, искрено. Тебе ти лежи. Да, ги пеам тие песни уште од дете и уште ги пеам секој дневно и би сакал да направам таков проект, зашто не? Така, пошто Владко, освен ова лето ќе се памти како сингл кој што ќе го одбележи на музички план, пошто ќе го памтиш ова лето, иако не е веќе ни до средина, меѓутоа, какви се плановите сега, освен настапи, следува одмор, предпоставувам? Па да, има нешто работно, нешто одмор, имаме неколку настапи кои што треба да ги одработиме со мојот бенд.
се спрема нормално и нов сингл, ама мора да и се даде простор на прво на ова, лето ќе се памти, но како тоа... што рековме, бавно, но сигурно. Да, да, да. Нека земе малку замов, нека запознаат добро луѓето, па од како ќе видам дека си го нашла своето место, тоа би пуштил нешто ново. Така, што се однесува до одморот, ке спориш корисно и убаво? Па одморот обично јас си користам. Користам, додам и до Охрид, и до Струга. Ето сега можам и до Стење да поедам, веќе познато место ми е поради видеозаписот. Така да, може би некаде септември би направил некој друг така подолг одмор. Така. Ти благодарам, Влад, че ми беше пријатно во твое друштво и се надам дека се гледаме со нов повод овде. Сигурна сум дека ќе имаш едно убаво лето за памтење. А ќе им го посакам тоа и на нашите гледачи и тука ќе го заокружиме ова издание на Нова Бис и се гледаме повторно. Останете понатаму со телевизија Нова.